1000 невработени лица, евидентирани во Агенцијата за вработување, ќе имаат можност да се вработат преку мерките самовработување со кредитирање и финансиска поддршка за микро и мали предпријатија за отворање нови работни места. Во Агенцијата за вработување во Кочани истакнуваат дека огласот е продолжен по трет пат и дека веќе постои интерес кај невработените и компаниите за поднесување апликации. Инаку мерките се дел од оперативниот план за вработување на владата и за нивна реализација се обезбедени средства во висина од околу 193 милиони денари. Огласот беше објавен во саботата, а заинтересираните ќе можат да аплицираат до 1 октомври годинава. Двете мерки не се специјално наменети за надминување на економската ситуација во која се наоѓа државата, но индиректно тие би влијаеле на неа. Конкретните мерки не се однесуваат на актуелната ситуација, туку се редовен дел од оперативните политики за вработување, но индиректно би влијаеле на стабилизацијата на дел од економската состојба кај определени компании, економската состојба во која се наоѓа државата, при што владата постапува одговорно кон ова прашање. Мерката за самовработување со кредитирање постои повеќе од 4 години и досега се поддржани 3867 кредитобаратели за вработување на 4511 лица и одобрена е исплата на кредитни средства во износ од околу 832 милиони денари. За мерката финансирање на микро и мали предпријатија најновиот оглас е втор поред. Првиот беше објавен кон средината на летото и со него беа опфатени 160